Жителите од три кочански улици, Христијан Карпош, Осоговска и Александар Македонски, дигнаа раце од локалната власт. По кој знае колку повици во изминатите години надлежното јавно претпријатие да им ги санира улиците, тие од вчера тоа го прават сами. Со сопствени средства обезбедивме материјал и работна рака и за едно попладне го саниравме она што Водовод не можеше да го поправи 3 години. Секојдневно ја користиме улицата, над 40 фамилии, си ги уништивме возилата возејќи по овие кратери. Истакнаа жители на улицата Христијан Карпош. Примерот на жителите од овие три кочански улици е добра лекција не само за Кочански водовод, туку и за останатите јавни претпријатија во регионот. Ќе го следат ли жители од други улици е неизвесно, но очигледно дека најсигурно е кога работата човек сам ќе си ја заврши. Градоначалникот на Кочани Љупчо Папазов ја поздрави граѓанската акција, но и потенцираше дека тие биле нетрпеливи. Бидејќи граѓаните сами го направиле тоа што требаше да го направи избраната градежна компанија, доколку сакаат преку барање нивните трошоци општината ќе им ги рефундира. Изјави градоначалникот Папазов. Освен што градежно ги санираа улиците, жителите на улицата расчистија и дел од нараснатата вегетација, која им го попречуваше движењето и безбедното минување на истата.